Александре. А сега еден кус историски час за овие млади генерации што се уште не им е до крај јасна оваа приказна. Го покарувам историчарот Мики Камчевски. Повели професоре. Почитувани, ми представува огромна чест што денес на овој голем јубилеј за еден од најтрагичните настани во поновата македонска историја, извршен од страна на бугарскиот фашистички окупатор за време на Втората светска војна, да се обратам тука пред вас. Денес некои политичари се обидуваат да го представат овој настан како табу тема и да ја превземат од нас историчарите работата и истражувањето за истото. Ни наметнуваат да внимаваме на терминологијата што се користи, да не повредиме нечии чувства. Но единствено што може да повредиме се чувствата на семејствата на загинатите, како и на сите ваташани, како и на сите оние кои што ја сакаат и почитуваат слободата и ковината. Како историчар, она што најпрво го научив од мојот татко, а потоа и го стекнав за време на моето образование и професионална кариера, е секогаш да ги изнесувам и споредувам фактите, барајќи ја вистината. За настаните што се случиле ноќта пред овој кобен 16 јуни, доздаваме од спомените на Невена Хаджи Јорданова. Каде вели, како и секоја друга, така и таа вечер се собравме сите четири девојки заедно со нашите другари. Тие беа многу радосни и горди, кога ни сообщија дека таа ноќ излегуваат во партизани. Таа иста ноќ семејството Ангелови биле изфрлени од нивната куќа, која потоа со бомби им била разурната. И покрај ваквата состојба ваташкиот активист Блажо Чекоров, заедно со неговиот син Диме, и моднеле храна на десетмина партизани во местността Трсија. На полноќ во селото Ваташа започнало со блокада. Насекаде по селото започнале да патрулираат вооружени групи, а на стратегијските пунктови во селото имало митролески гнезда спремни за акција. Во раните утрински часови на 16 јуни, бугарските полицајци го извршуваат првото апсење. Во апсење младинецот Диме Чекоров, кој бил испратен во Кавадарци на испрашување кај бугарскиот агент Борис Жуглов. Осамнало тоа злокомно утро, среда, 16 јуни, кога во Кавадарци бил пазарен ден, но никој од селото не заминал таму. Никој од ваташа не го напуштил селото ни по вода, ниту на работа на полето. Во селото пристигнал бугарскиот полицијски агент Борис Жуглов, заедно со поручникот Костов и полицијскиот началник од Кавадарци Петко Преков, запоседнувајќи ја кафаната на Васил Хаджи Јорданов. Ни ми помагале двајца мештани од селото. Барбанджијата со јавен повик повикувал по еден член од секоја куќа и на секој од нив им било наредено да го предаде сетото оружје или било каков воен материјал. Одзивот од оваа акција бил катастрофален. Неколку матерки за вода, шаторски крилја, две-три стари пушки и еден револвер. Бугарите биле бесни поради неуспехот на оваа акција. Некаде, околу 9 часот, во Ваташа пристигнал полковникот Јубенов Остолов во придружба со началникот на Скопската областна полиција Асен Богданов. Наскоро од Кавадарци пристигнал и список за апсеи, направен врз основа на една фотографија пронајдена во џебот на уапсениот Диме Чекоров. Фотографијата била направена за време на првомајската прослава на младинците во местото Моклиш истата година. Според подготвениот список, бугарските полицајци ги уапсиле братучетките Павлина Илиева и Стева Ампова, потоа Ката и брати Блажи Ицеви. Потоа Пане Джунов, Ристо Джондев, Герасим Матаков, Пане Мешков и Невена Хаджи Јорданов. Во меѓувреме двајца бугарски полицајци со мотор го донеле уапсениот Диме Чекоров од Кавадарци, кој што целиот бил искинат и со рани по телото и лицето. По известно време продолжило апсењето и направо биле уапсени и спроведени Верчо Поп Георгиев, Ванчо Гурев, Данчо Давко,
Перо Видов, Илчо Димов, изпроведени во кафаната на Васил Хаджи Йордан. Откако сите биле донесени во кафаната, започнало кръвовото изследување од страна на поручник Костов. На кръвничкото изпитување на бугарските агенти, кои вече биле видно понапиени, им се призложил и агентот Борис Жуглов. Од младинците главно се барало да одговарат на прашањето за нивната поврзаност со партизаните, за криењето на илегалци, за целта на нивната правомајска средба, како и за слушањето на Радио Москва. Потоа поручник Костов испратил еден полицаец по Кавадарци, кој по еден час се вратил со наредба од полковникот Љубен Апостолов у апсените мадаци да бидат стрелани, само заради тоа што не успеале да изначат никаква информација за нив, за партизаните од партизанскиот отред Добри Даскал. Некаде околу Пладне, младинците двајца по двајца били изнесени од кафаната. Од придружба на цел еден кордон војск, младинците заедно со поручник Костов, бугарските агенти и двајца полицајци се упатуваат кон место Стадулово Долче. На патот, од кој никогаш нема да се вратат, заминуваат Перо Илов Видов, 15 години, Ванчо Тасев Гурев, 19 години, Данко Григоров Давков, 18 години, Илија Димов, 18 години, Ристо Трипов Джондев, 18 години, Блажи Ицев, 20 години, Герасим Лазов Матаков, 18 години, Пане Методија Мешков, 18 години, Ферчо Поп Джорджиев, 26 години, Васил Хаджи Йорданов, 28 години, Диме Блажов Чекоров, 20 години, Пане Методијев Джунов, 18 години. Со нив се спроведени и четирите младинки од селото, близки роднини на некои од младинците. Невена Хаджи Йорданова, Стева Ампова, Ката Ицева и Павлина Касапинова. На тргнување, поручник Костов им рекол: «Ајде сега да ни го покажете патот по кој што требаше да одете во партизан». Младинките оделе 20-тина метри позади нив. Околу 13 часот, по пеклом на горештина, стрелочкиот вод запрел кај лаките по близија на реката Луда Мари. Младинците застанале под сенката на една голема треша, а окупаторските војници се наредиле во полукруг околу нив со митролези и им наредиле: «Наместете се овде да ве сликаме». Девојчињата кои се наоѓале на десната страна од младинците, поручник Костов се обидел да ги припои, но полицијскиот началник Петко Преков му се спротиставил, велејќи дека тоа не е наведено во наредбата. На ова поручник Костов рекол: «Каде и да одам, на секаде не идувам на кукавици». Во меѓувреме, највозрастниот од младинците, Васил Хаджи Йорданов, насетувајќи дека нешто лошо се подготвува, започнал да трча кон реката Луда Мара и се обидал да избега кон капините. По него тргнали и Диме Чекоров и Герасим Матаков. Костов, иако во почетокот бил изненаден од храброста на младинците, веднаш издал наредба за стрелање. Тогаш започнала стравична покотница. Лесно погоден, Васил Хаджи Йорданов успеал дури и да извика: «Стрелајте кучиња, но нашата идеја нема да умре». Тој за момент застанал погоден на деден куршум, но продолжил да се засолнува. Сето ова се случувало како во сон. Останатите младинци, погодени од рафалите на пушко митролезот, бажале како покосено класије еден до друг. Оние кои се уште покажувале знаци на живот, биле убивани со револвери. Насекаде во воздухот се чувствува силен мирис на барут, а чистото летно небо целото било покриено со чад. По првичниот шок од запрепастувачката случка, следал жален писок на девојчињата, од кои три ги изгубиле своите браќи. Нозите веќе и биле непослушни и биле приморани да седнат на земјата, одбегнувајќи да ја гледат страшната сцена. Еден бугарски војник отишол кон нив и започнал да им дига главите, велејќи: «Гледајте, не седнувајте, комунистки, гледајте». А потоа следувало она на страшното. Војниците, како по заповед,
ги извадиле байонетите и за да бидат сигурно дека добро ја завршиле работата, почнале да ги бодат телата на младенците. Младенките се стикнуваат една кон друга, а Костов со Шмајзер, од кого се уште чадела цевката, им велел: «Гледајте, и вас ќе ве снајде истото». Овој страшен злостор, еден од најголемите во историјата на нашиот народ, не останал неказнен. Така, заслужената казна ги стигнала сите учесници во овој масакар. Учесниците од стрелачкиот одред во борба кај село Страмашево на 13. јули 1944 година, во борба со два батальона на 2-та македонска ударна бригада, успеале да ликвидираат 40-тина бугарски војници од ова озогласена група. А само неколку мина успеале да се спасат со бегање. Поручникот Костов и помошникот на полицискиот началник од Кавадарци, Петко Опреков, биле ликвидирани наскоро по капитулацијата на Бугарија. Нивниот наредбодавец, полковникот Любен Апостолов, на 3 ноември 1944 година, е откриен во Софија од страна на македонските емигранти и приведен во штабот на Македонска народно-ослободителна бригада Гоце Делчев. Бил приведен и однесен во Кавадарци, каде што му е судено како на воен злосторник. Народниот суд во Кавадарци го осудил на смрт, а му пресудил народот од овој крај. Областниот полициски инспектор Димитар Раев и агентот Борис Жуглов биле осудени на смрт во Скопје и стрелани. Убиствата кои беа извршени, како и апсењата и теророт што го спроведуваа бугарските фашисти во Тиквешијата, а кои својата кулминација има на 16 јуни со свирепото и зверско убиство, не само што не ги, што не го поколеба населението од овој крај, туку напротив, го охрабри и ги сплоти во едно и наместо да се испрелшат од крвавиот злочин, по убийството на младинците уште 5 минометаша ни стапуваат во редовите на Тиквешкиот партизански одред Добри Даскало. И тоа: Ката Видикова Ружа, Блажо Чекоров Джуро, Методи Джумов Джико, Блажи Джумов Младжо и Гичо Елена. Сите овие го продолжија идеалот за кој животот го дадоа 12 ваташки деца, а тоа е слободата на татковината и слободата на својот народ. Вечна му слава! Hold on.